Следниот тригер на кој што може да обрнете внимание е изложеноста на било какви хемикали кои што допираат до него во контакт со кожата кои доаѓаат. На прво место тука е облеката, која што не треба да има синтетика во својот состав. Значи, секогаш облекувајте го своето дете, особено ако се работи за доенче или мало дете, бебенце, во стриктно памучна облека, дури по можност да биде во бела боја. Со тоа го избегнувате контактот со вештачки бои. Значи, тука имаме дополнителна хемија. Потоа, дури и некои груби материјали, кои што се иако природни, како на пример волната, може да ја иритира нежната детска кожа. Така да шалчето нека не биде волнено, туку некако мекичко памучно шалче да биде во допир со нежната детска кожа. Избегнувајте користење на силни прашоци, детергенти за миење на облеката. Избегнувајте користење на омекнувачи, бидејќи тие на некој начин исто така содржат доста парфеми, кои што исто така може да бидат иританси. И секогаш користете дополнително плакнење.